А свите знае тебе. От що започнеме секте? Секте започнеме, хайде започнеме Шнайдери, Кундураджи, Чурчи, Тишлери, Златари, Куюнджи. Има Самарджи, има Столари, има Бравари, Ковачи, Ковачи, однак имаше... На Лънджи, Шнайдери, више имаше много, това са Шнайдери. Имаше много. От секој занят. И све си бева групно. На едно место се Златари, на едно место Чурчи, на едно место Кундураджи. Така се, се прифаќава и се славева и славите. И Сачи имаше. И така све беа, што имаше поголеми занати, све беа на едно место. Ја знам и занатли, домаќини луѓе, поштовани луѓе, пошто и да го поштуеш и да те поштуе. Многу малку имаше тоа богат и да рече чека ќе направам од пет спрата една куќа. Скромно живеева. Ама затоа, не дај Боже некој да има мука за помоќ, први што ќе притекнема, они беа. Без обзира дали беа македонци или турци. Немало меѓу занатите кавга. Од мајстор да се скара, да се степа, ништо немало такви работи. Све било разбирање. Се помагале еден со друг. Како сега се сеќа, и мене татко ми ме воспитаваше, синко вика, ако видиш у чаршија да имаш дуќан, ќе гледаш да бидеш многу поштен. Никој пут да не рече никој дека не си поштен. Тоа ти е најважно за тебе, вика. Полека изумрева ти е. Е, кој е крив за тоа? Самиот систем. Требеше нешто да остане, малку барем. Барем некој заначи. Иди сега са марчи. Светковски, тој голмано што беше у Вардар, у ствари самарджиски син беше он. Он и често пати кој слушам сега дека е умрел. Бевме војници заедно. Па, душа од човек. Он, да искачам ме вих у чаршијата да видам тие татко ми кај што работеше самарджи. Скопје во првата деценија на 20-тиот век. Мотив често споменуван и во светската литература. Што за Скопје пишувале контроверзните светски пера? На линија го имаме модерниот хроничар на градот, авторитетот Данило. Трагајќи по релевантни податоци за историјата на Скопје, на страниците на Весникот Политика од 29 јули 1908 година ја пронајдов статијата на драмскиот писател Бранислав Нушич, која се однесува на големиот пожар кој таа година го зафатил градот. Еве што забележал Бранислав Нушич за тој настан. Седевме во една од скопските кафеани, конзулот Балуджич, мајорот Джафербек, нашиот агент во Кајро, господинот Бошко Чолек и јас. Околу полноќ одеднаш згрмеа топовски истрели. Низ тивката ноќ одекнаа чекори и зарипнати извици. Оган, оган. Срипавме од столовите и влетавме во првиот пајтон. Сите куќи околу црквата беа во пламен. Конзулот нареди веднаш да се изнесат книгите, иконите и се друго што можеше да се спаси. Јас искачив на олтарот и започнав да ги симнувам иконите. Од покривот викаше еден евреин.
дайте бргу вода, отиде црквата. А албанецот од Ѓаковица одговараше: Черга бре брате, дај ми черга да ја наводенам. Од покривот го гледав морето од пожар што го имаше опфатено Скопје. Беше ужасно да се гледа како пламенот голта куќа по куќа и како тоне во жарта една по една улица. Успеавме да ја спасиме црквата, но до изутрината беа срамнети со земја 700 дуќани, 3 џамии и неколку огромни магазини. Несречните скопски трговци стојат пред пепелиштата на своите дуќани, а старите оџи и дервиши злослутно вртат со главите.